Какво е чувството кај вас после потпишувањето на овој договор? Како го доживувате вие овој договор? Што значи за вас? Јас сум Коста Селцас, јас сум од грчкиот парламент, пратеник од грчкиот парламент од СИРИЗА, од Лерин сум. Овој ден е голем за мене. Го чекаше многу години. Натре од левата страна дадиме многу големи, како да го кажам, агонос, да, не, на енглески не знам, за да можеме да дојде овој ден. Многу е голем за македонски народ, да, за македонски народ и за грчки народ. Ово Преспанско е едно езеро што има три нации. Ама има еден јазик. Со јазикот можеме да зборуваме меѓу нас, да најме тие луѓе што можат да одат, да ма занесат на утро. Ово сакам да кажам. Сакам да благодарам Ципрас, Заев, Димитров, Коцијас и партијата на СИРИЗА што донеси ова помош. Што би им порачале на вашите сограѓани и сонародници во Македонија? Во Македонија има голем отпор од повеќе страни, посебно од опозицијата, за потпишување на овој договор. Не, ќе помине, ќе помине, ќе помине, ќе помине. Дали вие сметате дека овој договор е добар за Добар, за македонците, за македонците, за сите, овој договор многу голем. Голема работа направиме, свршиме. Грчкиот парламент очекувате да помине? Ќе помине од грчкиот парламент и со голема разлика. А во македонскиот парламент сметате дека ќе се обезбеди Со тоа ќе поможеме и ние ќе поможеме за оваа работа. Ќе поможеме и ние. Колку можеме. Мислите, какви можности ќе отвори договорот? Паркова нога, туризам. Соработката и во регионот. Соработка, да, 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 соработката, сите ќе поможе за Какво е расположението тука меѓу населението тука во овој регион од каде што сте вие? Дали го поздравуваат овој договор? Дали се задоволни? Да, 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 македонците поздравуваат овој договор. И сите македонци. И тие што имат еден ум, тие не можеме да направиме повеќе. Овие се. Ние сме за утре, не за некни. За утре. Благодарам многу.